Адвокат ми беше Дејан Костиќ, кумот на Рашковски. Цело време он ме бранеше во предметов, убеден дека сум јас во право, но дека во меѓувреме добива други инструкции од неговите кумови и ментори. И наместо он да ме одбрани, тој и неколкумина други заеднички во договор, имам имиња, точни лица, имам докази за тоа и материјални. На кого се сомневате? На неговиот кум, кој што е познат во јавноста за вакви дејанија. Зошто би имал Кој што од мекиците од децата собираше пари. Каков интерес би имал неговиот кум за вашата куќа? Има интереси други, овде поминувал некој краг за нафтовод и ова подрачје било стратешки интересно од страна на идната гасификација на Македонија и нејзините планови за идно преструктурирање. Мојот сопруг е многу тешко болен, он е, ви велам, и поседува една третина од имотот овде. Господата се упорни по секоја цена да ме исфрлат надвор од оваа куќа, да ги однесам стварите без да ми се претходно најават, без да ме спомнат, без да ме предупредат. Значи, сето ова што се случува е вознемирување на лице, целосно, транспарентно, видно, невино. Значи, не е инволвирано, не е спомнато нејзиното име во налогот, ниту во дозволата. Ние не го негираме тоа што го пишува. И ние кажуваме повелете врз должникот, врз тие ствари. Меѓутоа, госпоѓата, што има лична карта на Република Македонија, има сопственост две третинско над овој имот. Треба да се почитува, не денеска да дреми тука. А долгот исплатен и никој не признава. Значи, а долгот исплатен и преплатен. Извршителот има делегирана судска надлежност и таа негова делегирана судска надлежност него го обврзува екс официо да го извести доверителот дека постојат вакви факти. Еве, господинот купец млад Ристе Тутуревски нека ви објасни како за 5 години бизнис заработи 100 и нешто илјади евра да ја купи оваа куќа, која што вреди над 350.000 евра. Значи, со пазарна вредност од 350.000 евра, он преку господава во организиран криминал зад кој што се кријат моćни луѓе, ќе бидат објавени, има докази за тоа доста. Они упорно во судски инстанци си ги добиваат сите предмети, се им е под контрола, нема проблем да си добијат налог за асистенција полициска, да донесат 15 полицајци овде, гледате, во време кога во државава гори на секој чекор, значи со панцири против мене жена, која што немам никаква кривично дело, никаков проблем, ништо кон никого во оваа држава, напротив, со раце, со нозе сум придонела да ја конституирам, сум работела крајно совесно, чесно, крајно совесно, одговорно сум ја градела, сум ја работела и многу сум внимавала кон никого да не се огрешам, ниту да му останам должна. Ако нешто ги